Добар ден, Димко, добар ден. Добар ден. Гледам, од Аргатлук доаѓаш. И како си помина денеска? А? Еми, фала му на Господа, така некако се помина денот, го поминав нешто така. А ти бе, пријателе, оти така му викаш Димко само? А не личи да му речеш само Димко? Оти да не личи? Е, па. Е, па, мене ми е така името Димко, така народот ме завикал Димко, ама према човекот името Димко. Не бе, друго бе, друго треба. Ти сега треба да те вика тебе Чорбаџи Димко. Е, шо е, па нели уба пара спечали од работава од Аргатлакот. Сега ти личи тебе Чорбаџи Димко. А, чорбаџи, мојот чорбаџилак ништо нема. Туку ако си ги пуштиме нозете колку што ни е чергата, ќе ја поминеме некако зимава. Арно велиш, а? Е, па, ај со радост да си ги арчите парите. Ај, така. Сполајте. И вие со радост да си поминете. Ај, така. Ај, со здравје. Ај, со здравје. Пријателе, чекај малку. Ела. Ми текна нешто. Шо бе? Ми дојде една убава мисла. Си велам, оти ние да не му ги собереме парите на овој дебелоглав селанец, па потоа цела зима да ни работи за малку пари и корка леб, што се вели. Абе, да ти кажам право, пријателе, и мене иста мисла ми се разврте низ главата. Се думав дал да ти кажам, оти сакам сам да ја свршам таа работа. Мене не ми е прв пат, јас и на други така им праено. Вистина? Е, и јас сакав, ама не знаев како. Жити мене, кажи, како ќе му ги земеш парите? А, сакаш да видиш? Да. Е, сега ќе му појдеме дома и ќе ти кажам како. Сега. Ќе му кажеме дека ќе бидеме ортаци, тројцата, јас, ти и тој. Да. Ќе даеме сите по малку пари, да речеме. Да. Значи, ќе му ги земе неговите цели пари, ние ќе даеме од нас тро пари, ќе собереме малце така, да разбираш ли? И ќе почнеме некоја нова работа. После, кога ќе спечалиме, ќе му кажеме дека ќе ги поделиме на три дела. Е, ама велиш, ќе сака тој тоа малку пари што го има да го даде онака? Абе, не бери гајле, јас ќе ја наредам работа. Ај ти само помет, ај. И сега, овие за ова, овие за ова, овие за она, оние. И на крај пак ништо не остана. Ништо, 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 ама така ќе биде како јас што ќе кажам. Овие пари ќе ги чуваме за црни денови. Од нив не смее да се гиба додека не кажам јас. Арно, арно, арно. Ти како ќе кажеш, така нека биде. Ти си домаќин, ти ги печалеше, ти ги донесе, ти не раниш сите, ти како ќе кажеш, така нека биде, не останало, не останало. Е, се си мислам, си мислам, си мислам, жено, овие пари некако, ако овие што остана? Да можам да појдам во град, та таму да зафатам некоја работа со нив. Пара на пара оди. Така е, така е. Е, а вака ќе ги стискаме, ќе ги стискаме и на крај ништо од нив Пак ќе ги поарчим. Да, ништо од нив нема да остане. Ама не знам, јас за таа работа ништо не знам. Мене е да ти кажам, умот дотаму не ми фаќа. Како знаеш така чини си, јас не знам да ти кажам што да чиниш или да не чиниш. Не знам дали е човечки. Оти бе? Еми, човекот уште не седнал, што се вели, не се видел со жената, со децата. Ај утре да дојме. Абе, што те гледам, буда, бе, оти бе утре? Што може денеска, не оставај за утре. Мене ми се брза. Неговите пари нас не чекаат. Сега ќе влеземе кај него. Ти само седи и молчи, јас ќе ја редам работата. Ај, викај го. Димко! Димко! Јас ќе видам, ти прибери и парите. Димко! Абе, чорбаџи Димко! А. Чорбаџи Димко! О, чорбаџи. Абе, шо ам па бе довлечка сеа наваму, нели се сретнавме пред малку на патот, горе? Абе, имаме еден убав муабет со тебе да направиме. А, муабет. Е, па арно де, ајде. Ај, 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 качете се горе. Е, вака, по скалите право горе. Ај. Ајде, добро дошле. Добро нашле. Добро нашле. Ајде, бујро. О, повелете, седнете. А, седнете, абе. Седнете. Располагајте. Да ве прашам. Шо ве натера вака прагот мој да го минете? Е, оти бе, чорбаџи Димко, да не ти го поминеме прагот, па толку време се знаеме, бе. Пријатели, комшии, луѓе сме, шо се, бе. Ама до сега не бев. Така е, така е, така е. Ама, што вака кај нас? Сега, нема да ја вртиме работата многу одоколу, веднаш ќе кажеме зошто сме дојдени. Е, сега, ти, Димко, ние знаеме дека ти имаш спечалено тропоќе пари со аргатлакот, кој имаш. Пари, а, од аргатлок што се спечалува. Сега ние сакаме ти направиме тебе една добрина. Мене? Аха. Еве, со пријателов кај да овие денови ќе одиме в град, да зафатиме троа трговија. И решивме ти да ни бидеш ортак. Тројцата да се заортачиме, да дадиме по троа пари сите, да направиме троа трговија, да спечалиме поголеми пари. Разбираш ли? Твоите пари да не ти стојат така бадијава, туку твоите пари да ти донесат нови, поголеми пари. Е, шо рече да не стоеле бадијала? Ми тие многу сепак ќе стоеле, што нема за стоење. Види сега, домаќинке, ние дојдовме овде не со жена да правиме муабет, туку со маж. Да, кажи, бе, така, Димко. Така, така, ако е за правда, ние со жената си правевме таков муабет. Е, виде. Е, пред да влезете вие, се вели. И рековме оти треба да се заврти некоја работа, за да може троа повеќе пари да се заработи. Тоа ти велиме. Само јас вака како што ве гледам, не можам со вас да се мерам. Вие сте богати, имате пари, чорбаџи, луѓе на нога. Луѓе на нога. Што се вели, немој, немој. Ти за тоа ич гајле да немаш. Да немаш, немаш. Тоа си е наша работа. Колку ќе ставиш, толку ќе земеш. Ја. Ако ставиш повеќе, ќе земеш повеќе. Ти само фати се за работа со нас, а за другото ние ќе мислиме, гајле да немаш. Разбираш ли се? Шо? Ја мислам, види, сам мислам јас, ова, ти сите пари што ги имаш да ни ги даеш нам. Сите. Сите да ги имаш. Ами за давање, за даноци, за ова. После, кола е работа, оти са, колку повеќе, толку ќе клаи, толку повеќе ќе добие. Колку што ќе дај тој, толку ќе дајме и јас, толку ќе дај, и тој толку ќе дај. Разбираш се што ти зборам? Разбирам. Разбираш се, колку повеќе ќе даеш, толку повеќе ќе земиш. Абе, добро, добро, добро. Ич гајле да немаш. Абе, јас не ја разбирам многу таа работа, види како оди сега, мислам. Ама, чекај, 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 полека сега, ти не зборувај. За масло, за... Ама, добро, бре, ај сега оди, донеси да се напиеме по една, ај да ни тргне работата, ајде, ајде, остај, овие се машки муабети. Ич гајле да немаш, ни една гнила штица не газиме. Ја. Со нас работата масло. Абе, ортаци, абе, да ве прашам нешто. Шо вака ова времево се стемни, некако се намрашти, еве и како силен ветер да сака да дувне? Абе, ти си бил ептен торлак, бе. Абе, ти ич немаш ништо во тоа црпката, бе. Зошто? Ти ништо не знаеш, бе. Зошто? Виж шо ми е вакво времето, значи ќе се расипе, значи ќе врне. Те. Јас сакав да прашам само. А? Тикво дебелоглава селанска. Зошто, бе? Е, така. Ај. Шо бе? Ај. Абе, слушате? Шо бе? Абе, уште не се стемнило, а петлиња почнаа да пеат. Добре, да ти се плукнам во таа глата дебела, бе. Ти човек ли си или ајван, бе? А? Оти, бе, братче, бе, оти. Јас само прашувам, чудно ми се виде, бе, братче. Немој ти нам, брате, оти сиромав и богат браќа не биваат. Тебе да ти фаќаше лејката, ќе ти тежеше кесето како нашето. Слушај се, пријател. Ти сега ќе треба тука троја да останеш, да се одмориш, а ние ќе одиме напред, да видиме да не има нешто на патот, разбираш ли? Оти сега ќе фати коријата. Аха. Густата шума ќе фати сега. Е, шо мене сам ќе ме оставите? Не, види сега, ти сега тука ќе стоиш да видиш да не некој лош човек ни доаѓа од зад грб, за да не Да ни го кркне. Е, така. Сега ние ќе одиме, значи, напред, ти почекај тука троја и после побрзај и ние пополека ќе одиме, ќе не втасаш. Разбра? Да, да, да. Значи сам. А сам, ама ти си сам, ама тука шумата е ретка. Гледаш, се гледа. Ретка е, ретка. А таму погуста и ништо не се гледа. Значи, подобро е двајца да отидеме таму. Добро де, вие знаете, ај, вие знаете, ај, јас ќе почекам, ај. После ти тргни по нас, ние ќе не стане. Ај. Право, се право. Слушај, вака сега. Сега, кога ќе дојде овој Торлаков, одма да го акниш по глава. Каде? Абе, како каде, бе? Тука, одзади по тилот. Акни го убо, одзади, и јас ќе му правам муабет, а ти бупни го и кога ќе го ничкосаме, ќе му ги собереме парите. Ама не, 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 поарно ќе биде јас да му правам муабет, а ти да го мавнеш по глава, оти мене ми е прв пат, па ми е страв да не згрешам нешто. Добро, така нека биде, така нека биде. Ајде. Значи, се разбравме. Да. Сега јас тука ќе се скријам, ти кој ќе дојде, јас прави му муабет. Добар ден, деца мои. Каде вака сте тргнале, ха? А тебе, старо, шо ти е гајле кај сме тргнале ние? Ха? Ами, ви сега, мене толкува многу и не ми е гајле кај сте тргнале. Ами, ако не ти е гајле, ај врви си патот, шо се? Аха, сакав нешто да ве опитам, бидува ли не бидува? Ми, ајде, ајде, прашај, ама побрзо, ајде. Ајде, ќе прашам. Сакав да ве опитам за времето нешто, сношти. Туку се мрштеше како да ќе дувни ветер. Сетне како да ќе врни, а ниту дувна ветер, ниту заврна. Сетне и петлите сношти многу рано пропеа. Али знаете од што е вака, а? Чекај, старо, ти да не си му роднина на оној Торлакон шо оди со нас? Кој торлак? Ти селанец си? Селанец си? Да, селанец сум јас. И тоа сиромав селанец. Абе, велам ја, од селани побудали на веков нема, бе. Абе, толку тврди во тоа глаите, како ќутоци се. Абе, останал ми, абе, за време и за петли прашува. Абе, ајде, оди, врви си пато, бе. Е, добро, ќе си одам, ќе си одам, само пред тоа сакав да ве благословам. Нас. Вас. Оти да не благословиш? Еми така, многу сте ми некако мили, па сакам да ве благословам, а? А, е, гледаш ли што била убавината кога патуваш вака? Секакви будали ќе сретнеш по пат и цел живот ќе си прикажуваш за нив. Е, ај да видиме и да чуеме како ќе не благословиш. Ај се. Ај, овие двајца магариња да ги сторам. Ајде ти биди едно магаре, ајде ти биди едно магаре. Е, лели, ние селаните бевме глупави, а? Е, ајде, нека ви ја ирлија работата. Поможи Бог, дедо. Господ да ти поможи, момче. Каде вака, бе? Абе, дедо, да не виде едни двајца пријатели од тука да поминат. А, двајца, велиш, а? Поминаа од тука и отидоа. Аха. Ама чекај, пред тоа сакам нешто да те прашам, момче, ако имаш време да ми одговориш. Ами ние сме тргнати со тие двајцата побратими по работа да одиме да бараме. Ќе ги стасаш, само да те прашам нешто за времето сакав. Вчера, ако можеш да ми кажеш, што беше тоа времето што се мрштеше, та како да ќе дувни, та како да ќе заврни, а ниту дувна, ниту заврна, а и петлите многу рано пропеа. Али знаеш зашто беше тоа вчера? Абе, дедо, ти сакаш да се биеш шега со мене како овие двајца мои пријатели, е? Не се бием шега, момче, вистина те прашувам. Ами за тоа не се прашува, тоа се Господови работи, тој си знае. А, е така, бре, момче, да знаеш колкава радост ми направи на душата, штом го слушнав името Господово. Е, велиш така, а? Да. Тие ти се пријатели твои. Пријатели, па, знаеш, однедамна се дојдени во селото наше. Велат оти во градот имале големи, големи богатства, имале многу, па сега купија по еден чифлик во селото и така сети ки живеат. И сега мене ме земаа за ортак да одиме во градот, па таму да, како ортаци да се збогатиме, да поможем и јас во работата. Е, види, момче, лели си чесно човече. А, да, е, чесно, ама тие се шега се биеа со мене. Аха, се така. Ако. И лели знаеш за Бога, сега јас ќе ти кажам тебе нешто. Тие двајца не ти беа тебе пријатели. Не? Ги сетив по муабетот. Е, да, се ми века оти сум бил, овај, дебелоглав селанец, торлак, така сети ке ме навредува, ама шо да правам? Ако они ќе знаат убаво да си поминат за таа работа што ти ја правеле тебе. Туку слушај бе ти сега мене што ќе ти речам. Лели си кинисал за работа и бараш ортаклук, еве јас сум тука. Јас сум стар човек, гледаш. Мене за работа не ме видува. Е, како бе, дедо? Ама ти си млад, јак си, а јас имам две магариња. Еве, ќе ти ги давам тебе, па ти да работиш со нив. И вака ќе направиме. Што ќе спечалиш, мене ќе ми даеш два дела, тебе еден. Чунки две магариња ти дава. А? Бидува? Бидува? Е, така. Фала ти за добрината. Е, така. Ама уште нешто да ми ти кажам. Кај? Овие магариња, да не ги жалиш многу. А? Да ги товариш што повеќе можеш. Чунки тие се улежани. Не се многу работени, не се измачени. И види, самарот вака нека им стои на голо, немој некое чергиче или некое друго да им ставаш под самар. Да не ги спаструвам. Не, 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 така, нека си седат самарите на голо, а ти да ги товараш што повеќе можеш и што потешко. Бидува ли? Ми, Кога ти велиш така, твоја стока е сега. Е, вака ќе направиме. Ќе работиш една година. А до година на ова исто место јас ќе те чекам тука. Ќе ми ги донесиш и магарињата и двата дела од парите. Едниот дел за тебе и секој по својот пат. Ти по својо, јас по мојо. Бидува? Бидува. Е, така. Ајде. Полај ти за ова. Ајде. Добрина што ми ја направи. Ајде, оди, човече. Ајде. Земи си ги магарињата. Ајде, ајде. Полај. Е, море, богати граѓани, вие мајтап ќе правите со селаните и со сиромашните. Ела сега да ве видам. Та и мене сакаа од добиче подолу да ме клаат. Е, за ова ќе платат. Абе, човеку, ти од селово ли си? Да, од тука сум, од село. Да те прашам нешто, може? Може, може, ако можам да ти кажам, ќе ти кажам. Види, да не знаеш некој од селово да бара човек за работа? Јас за работа сум. А, така да спечалам нешто, ако може да се спечали. Абе, човече, тебе како Господ да те пратил кај мене. Зошто, бре? Јас барам луѓе за работа. Ти бараш? Да. Ја. Мене ми требаат луѓе за носење камења. Аха. Градам куќа. Куќа? Аха. А ми требаат луѓе за носење камења, па како што те гледам тебе со магариња, Да, и, ќе те земам и тебе и магарињата. И магарињата. Само ќе ми работиш се додека ја завршам куќата. Ќе ти платам добро. Бидува. Бидува, нели? Бидува. Е, така. Бидува. Ајде. Е. Е, како што се договоривме. Сите дрва да бидат донесени. Јасно? Де, бре, чорбаџи, јас не сум дете, договорено е, договорено, готово. Добро, ама сепак да знаеш оти има многу дрва за носење. Та, де, немој после магарињата не можат да издржат, не можам, горештина. Де, бре, па ти магарињата камења издржаа да носат, а нема дрва да издржат да носат. Нема. Добро, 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 сега. Дали се камење или дрва, на магарето му е сеедно. Само да знаеш, ако се договориме, да се договориме, ако дадеш збор да биде даден. Еве рака, бе. Е, ај. Јас кога ќе кажам давам збор, зборот е даден. А, така. А, така, додам да бркам работа. Е, така, договорено? Договорено. Ајде сега, ајде. Поможи Бог, дедо. Господ да ти поможи, момче. Како што се договоривме, еве тука сум. Е, така. Е, сполај ти многу за добрината. Како што се договоривме, со овие твоиве магариња многу пари спечалив, еве ги сега, подели ги на три еднакви дела, та да си врвам јас по патот. Дај раката. Чекај. Е, така. Ете овие два дела, нека останат кај мене. Е, сполај ти, сполај ти за добрината и да дојдиш кај мене. Јас тука блиску во селово овде живеам, Димко ме викаат. Аха. По дедо ми Денко сум крстен. По дедо ти Денко. Е, ај, ќе дојдам, го знам, салам домаќине. Ќе дојдам да ме потпри троа, а? Ајде, ај, со здравје и Господ секогаш нека ти биди на помош. Ајде така. Ај. Ај, ој си со здравје. Е, деца, видовте ли сега дека не треба да правите шега со селаните и со сиромасите, а? А ќе правите ли друг пат пак така? Господ да чува. И да брани, дедо. А, го спомнавте Господа. Видовте дека има и посилен од вас, а? Видовме. Е, убо. Сега да ви ги дам овие парички што си ги спечаливте работејќи као магариња, да си ги поделите на два дела подеднакво. И друг пат вакви работи да не правите. Абе, вистина е ова? А на ваква Божја милост не се надевавме. Дедо, да те прашаме. Ај. Па тоа бил... Леле. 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 Прости ни. Прости ни, Господе. Прости ни. Прости ни.